Откриените тајни на Антарктикот. Се е откриено што тие не сакаат да го знаете. Во наредните тврдења бараат вонредни докази, тежините на доказите за извонредно тврдење мора да бидат пропорционални со низината чудност. Антарктикот е далеко од местото каде што живеете, каде и да живеете. Не биле многу луѓе таму, тешко е и скапо. Да се стигне до таму изгледа како некое научно фантастично место на ледена планета и навистина возбудливо. Сепак тоа не е толку тајно, само не е добро познато. Она што се случува таму е во голема мера неинтересно за повеќето луѓе и се главно многу технички комплицирани научни работи што не се лесно разбирливи. Сето ова придонесува за бројни теории за НЛО, вонземјани, нацистички бази и многу други работи. Со доаѓањето на интернетот, а особено на пристапот до сателитски снимки на Google Earth, има многу фотографии подготвени да се толкуваат на ваков или онаков начин. Тоа зависи од разбирањето и сваќањето на личноста што ги гледа. Ледените брегови и други ледени образци и структури не се само природни формации. Јасно е дека се направени од некаква напредна цивилизација. Дали е вонземска или не, тоа останува мистерија сега за сега. 1. Забранетиот сектор. Никој не знае што точно се случува овде и никој што бил никогаш не се вратил. Ако се обидеш да погледнеш на границата, те грабнуваат безбедносните сили и те преведуваат и оттаму повеќе враќање нема. 2. Дупката на полот. Ова се поврзува со дупката на другиот пол и со теоријата шуплива земја и оние што живеат таму. 3. Зидот околу дупката на полот. Ова не ги спречува луѓето од станицата речиси на јужниот пол да погледнат во дупката и да прават испитувања. 4. Станицата на речиси јужниот пол. Бидејќи има голема дупка каде што е вистинскиот пол, не можете да изградите истражувачка станица таму, така што наместо таму е во близина. Ова значи дека е лесно да се внимава на сите НЛО и други вонземски технологии што влегуваат и излегуваат од оваа дупка. 5. НЛО база. Технологијата на НЛО за прв пат беше воспоставена на Антарктикот на крајот на Втората светска војна од нацистите кои направија очигледно нешто кога мислеа дека може да ја загубат војната и се преселија на Антарктикот за да тестираат НЛО објекти. Од тогаш тоа го прават редовно и тајно, 75 и повеќе години досега. 6. Тајна нацистичка подморничка база. Основана на крајот на Втората светска војна, тунел на работ на мразот води до базата вградена во Џиновска ледена пештера стотици милји во внатрешноста на земјата, така што подморниците може да доаѓаат и одат тајно на тајни мисии без да бидат приметени од некого. 7. Тропска област. Никој не би очекувал област со тропско време и дождовни шуми на Антарктикот, па токму затоа е основана и чувана во тајност далеко од љубопитноста и љубопитните очи, и така не би се посомневале дека таму постои таква тропска област. 8. Пирамидите на Антарктикот. Изградени од древна и моќна раса и скриени под мразот. Од време на време некој од нив случајно се појавува и ги фотографираат, но додека некој повторно погледне, тој исчезнува од погледот. Исто така, некои планини изгледаат малку како пирамидални од некои правци и треба да се запрашаме како доспеале таму и кој ги изградил. 9. Тајната антарктичка база на Хитлер. Воената активност и скриените работи од базата која е изградена во 1939 година, обично се опишува дека е на околу 250 км во внатрешноста на претходно неистражена и немапирана ледена површина. Бродот Швабеланд беше во областа околу 1 месец. На претходните бази на Антарктикот што ги основаа Скот, Амундсен и други, им требало најмалку 2 недели за да ги изградат базните згради. Авионот Дорине имаше носивост еквивалент на околу 10 луѓе и летачки чамци и не можеа безбедно да слетаат и полетаат на глечар или на ледена карпа, па затоа не можеа да се користат за транспорт. До сега има повеќе од 1000 научници кои посетиле областа Њу Швабеланд. Таму се основани неколку научни бази од 1950-тите. Целата област е мапирана со сателит. Таа била изградена во оаза без мраз, која не била затрупана од снег. Големи структури, чудовишта, редови тенкови,
скриени енолотраги, одуривање и полетување и така натаму. Антарктикот е големо, главно замрзнато место на кое дува многу ветер, врне снег, понекогаш се одмрзнува водата и се шири кога замрзнува мразот, што е над вода може да пукне правејќи необични шари. Исто така, на Антарктикот се случуваат работи кои не добиваат голем публицитет во јавноста. Доколку ви се допадна видеото, ставете еден лайк, еден субскрайб или претплати се. Тоа е бесплатно. За вас може ништо не значи, а за мене значи многу. Доколку сакате видео на некоја тема, пишете во коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.